почна со химната, заврши со роденденска песна. Конвенцијата на председателскиот кандидат на СДСМ и коалицијата символично на трети, поради редниот број на гласачкото ливче, но и неговиот роденден. Пендаровски во улога на домаќи. Порача е дека е време да си го врати украденото од пред 5 години. Скандираше Македонија и во говорот ниеднаш не кажа Северна. Напротив, кандидатката и порача дека е невозможно доколку ветува дека ќе го укине преспанскиот договор. Пендаровски вели во приказната влегов како дел од тимот на Шекеринска, на останав како соиграч на Заев. За него не штедеше фуфални зборови. Повика на мобилизација, не спомнувајќи го директно цензусот и вети дека нема да биде послушник. Драги пријатели, конечно дојде време да си го земеме она што ни го земаа пред 5 години. Ова енергија која гледам, знам дека сигурно не води кон уште една огромна победа, не за мене, туку за сите нас, за нашата држава, за нашето подобро заедничко утре. Почитувани, пред некој ден ни тврдеа дека намерно не сме апуштиле химната, бидејќи сме подпишале договор кој тоа го забранува. Тоа никогаш не било точно, ниту некогаш ќе биде точно. Сега, сите ние заедно, ќе им покажеме на оние кои не веруваат дека за сето време работиме за Македонија, ќе испееме заеднички македонската химна. Сакам да ја повикам лаксата Примадона, Весна Гиновска Илкова и заеднички на цел глас да избееме химната и инструментална и со текстот. Заев пак е сигурен. Стево вели единствениот избор кој што ќе продолжи да го оди европскиот пат. Му порача дека председателот е број еден во државата и да го критикува премиерот кога ќе сгреши, но и да го поддржи кога ќе направи добро. За разлика од праксата во изминатиот период, новото државно име го користеше редуцирано. Сезјановска Давкова ја поштеди од критики, но не и лидерот на ВМРО ДПМН. Верувавме и пракосевме, дури кога губевме гласови. Верувавме затоа што партиите и политиките постојат заради државата и заради народот. И тоа е вистинскиот пат. И затоа, ако се откаже од политиките на неговиот предходни Груевски, ќе се сликам со него и селфи и ќе подадам рака. Но нема доблез. Нема доблез да осудат едно криминално дело. Нема доблез да се оградат од едно незгодно или криминално дело што се случуваше во минатото. И не само тоа. И нивната кандидатка е задоиле со тоа. Нема иднина така. Сите знаат дека нема иднина. Двојазични говори, пораки, лого, поддршка од функционерите на СДСМ во сите ешалони, но и функционерите на ДУИ, како и помалите коалицијски партнери. Но не и од лидерот на ДУИ Али Ахмети. Тој не се појави на конвенцијата. Поддржувачите на Пендаровски дојдоа со организиран превоз од сите градови. Тој поддршка доби и од семејството. Но овој пат тие остана во публиката.